Основното училиште Никола Карев ги започна активностите од проектот од Еразмус Плус програмата, именуван како Дигитално културно наследство, кој ќе трае во наредните две години. Покрај Кочанското основно училиште учествуваат и училишта од Велики Буковец, Хрватска и Пазарџик, Република Бугарија, и невладини организации. Се работи за дигитално културно наследство претставено преку виртуелни 360 степени камери. Како главна цел на проектот е иновативноста, креативноста на учениците и нивните ментори кои ќе работат во тимови претставувајќи го своето национално богатство. Во денешно време има сѐ поголем интерес за користење различна технологија преку која се промовира културното наследство, за да се едуцираат посетителите, туристите и граѓаните за едно национално богатство. Со користењето на овие виртуелни камери ќе се подготвуваат проекти со кои ќе се промовира културата на трите спомнати држави, Република Северна Македонија, Република Хрватска и Република Бугарија, креирајќи приказни од историски објекти, уметнички изработки или цртежи, традиционални носии, музика и танци карактеристични за културата и обичаите на секоја од државите.